како Красно да биде, фала. Сакам ви среќа и задоволство од работата. Ова е брат ми. Добро. Ќе биде, се наоѓа време. Добар си. Градот Скопје, општината. Почитувани присутни, ваши екселенции, почитуван потпретседателе на Владата на Република Македонија, драги министри, мои колеги присутни овде, деловни луѓе, почитувани сопственици на Бисоил, наши пријатели, семејство Селмани, инвеститори во овој проект, почитувани претставници на банките, финансиери, драги пријатели, на мене ми претставува навистина големо задоволство да присуствувам на еден ваков почеток на убав модерен проект кој што ќе го краси нашето Скопје. Мене ми е драго што вака општественици, луѓе, добро упатени, го доловиле убаво моментот дека претстои убава иднина на нашата Македонија. Тоа секако нашите граѓани ќе го верификуваат на претстојниот референдум од 30 септември. Значи, не сум само јас оној кој што однапред знае како нашиот народ ќе ги донесе одлуките за да превзема сериозни, одлучни, храбри чекори. Јас ви се восхитувам на храброста да се влезе во еден ваков сериозен проект. Ова е само по себе доказ дека навистина го чувствувате времето кое што доаѓа во Македонија, а сериозно влегувате со вака огромни капитални средства во реализација на еден ваков модерен технолошки развоен резидентен центар овде во срцето на Скопје, во општина Ѓорче Петров. Колку што сум запознаен од вашата презентација, вредноста е преку 10 милиони евра. Тоа е сериозна бројка. Мене ми е драго што пред неколку месеци присуствував на една иста слична инвестиција, каде што имаше мешовит капитал во инвестирањето. Во четврток, заедно со градоначалникот на Скопје, сме на една странска инвестиција, Лимак, значи покрај Истгејт, покрај Лимак, еве имаме една 100% домашна инвестиција овде, која што ни се случува овде во Ѓорче Петров. И сето тоа навистина покажува дека Македонија станува се попријатна мека за инвестирање. Градежништвото навистина треба да го движи приватната иницијатива. Државата е таа која што преку своите капитални инвестиции ќе помогне, кој во изградбата на улиците, топловодните мрежи, водоводите и канализациите и за оваа локација, и за Скопје, и за цела Македонија. Ние ќе продолжиме во тој пат да бидеме ваша поддршка. Навистина и почетокот на имплементацијата на овој проект е и доказ за добра соработка во полза на инвеститорите помеѓу владата, помеѓу градот Скопје и општина Ѓорче Петров. Ние сме тука да ви служиме. Секој пат сметајте на нашиот сервис, затоа што придобивките кои што вие ќе ги имате од овој проект се придобивки и остануваат вековиште на граѓаните на Република Македонија и на оваа наша заедничка земја. Мене ми е драго за сето оваа модернизација која што ја слушам во проектот, овие убави зелени тераси, зелени површини, навистина ќе значат едно освежување и новина во Скопје, но и повик до сите други инвеститори да ги следат ваквите правила, а технолошките процеси во современото домување сериозно ќе го унапредат и компетитивноста и конкурентноста и квалитетот на живеење на нашите граѓани. Драго ми е што оваа инвестиција придонесува и во бруто домашниот производ на Република Македонија. 10 милиони евра се сериозни пари за оваа наша земја. Јас се надевам дека инвестицијата брзо ќе се поврати, ќе донесе плод, многу луѓе кои што ќе работат овде ќе земат плати, многу луѓе ќе ги најдат своите вечни, постојани домови кои што ќе бидат овде, а вие ќе имате доволно акумулација да продолжите да инвестирате и понатаму. Република Македонија и оваа влада е ваша влада, сметајте целосно на нејзината поддршка. Драго ми е што асистират и општините и секако и градот Скопје. Остануваме да ви бидеме сервис и да бидете вие и понатаму мотивирани за вашите наредни инвестиции. Знам дека се подготвуваат и други локации. Сакам да ја искористам приликата да ги охрабрам сите овие храбри чекори кои што се влечат и во иднина во нашата Македонија, за да точно и преку вас испраќате порака до многу други и домашни и странски инвеститори дека навистина во Македонија доаѓа многу попријатно време за инвестирање, од кое што благодет ќе имат сите чинители, општествени чинители во нашата Република Македонија. Да сте живи и здрави, посакувам многу плодна работа овде, многу задоволство од работата и секако профит од она што го очекува секоја инвестиција. Нека е со среќа.